Стално ме фаќат кадар кај што седвам во болидов. Зато кат ќе му направиш. Не може кат да се прави, тоа не е место кај што ќе цензурираме. Да. Ова не е саламче, па кат ќе му направиш. Ова не е саламче, ова не е месни нарезак. Ова не е Ни вегета. понуда од вашиот омилен уличен купувач. Аха. Ова не е ништо од тоа што пред малку го рековме, а поубо да не го речевме. Ова е Нитро Цвај, 31-ва епизода на сеопшта возбуда и еуфорија на сите овде присутни. Три кец да фрлиш, што ќе излезат. Четири. До, бо, бо. Добре дојдовте, почитувани дами и господа. Секако се трудиме на некој начин вештачки да го одржиме ентузијазмот во оваа епизода, зашто, нели, сите колективно паднавме во депресија после Пред да паднеме во депресија, сега чекај малку. одиграната утакмица, Пред да паднеме, натпревар. со Батистута игравме со Италија. Така? Да, валјда. Италија јадоја. Јадоја. Вципа. Вципа јадоја. Голман, средина, десна патика, фелш, поздрав. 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 Поздрав и честитки. Знаеш шо на Јас за момент, знаеш што направив? Знаеш шо на паста, антипаста? Е, овие то го јадоја, второто. Пошто не Го гледам јадоја. многу фудбал, глуп, ограничен, тоа е. Јас мислев дека тие ни дадоа гол, заш не ги знам кои се, не знаев кои се бои. И јас не гледам многу фудбал, ама доволно гледам. Бои да Кога ќе знаеш, треби. препознаваш бои. Кога ќе треби гледам и мене црно-бело ми е. поубо да не гледав. Изгледа телевизорон ми е. На пример, утакмицата со Италија не ја гледав, тензија ми беше некако, шо знам, ама осетив ко дадовме гол. Ко се даде голов на ниво на град. Леле. Каков рекна, а? Затоа и почекавме со подкастов, со братучет рековме да не го снимаме пред време, заш можит ќе бидит, леле, прејако можит ќе бидит. И е, И многу е сметавме јако. дека треба да се снимат невреме моментално кој ќе не знаеме до крајов на снимањево дали Што ќе се случи, да, да. Не сме сигурни. Олујава дали ќе запрет или ќе се најме на друго место, дислоцирани. Може би студиото ќе се отвори кон јавноста. Ма тоа е ребрендирање, море, тоа е убо. Како Да сме не? малце промена да имаш, разбираш? Овде да ми фали нешто мене. Е промена. Како не, секако. Да, со едно Промена, вака да. ти треба за ти Да. се свртам да те видам. В ќош да се впукаш во маса, промена е, нешто ќе ти се оп, Ќе удриш, ќе удриш ќе дете, речеш- ќе удриш, ќе викнеш, ќе кренеш Добро, глас. сега не мора дете да удриш за да ти се десит промена, братуче. Не, немаш Не знам ти во јадено. че коштина вие. Немаш ти јадено малу вака, барем ни крив ни должен ко помал, а? Не, јас ко се родив Да, во стакло, кој ќе се удреше некој од твоеве во стакло те реде, а? Во Норвешка живеев јас и после се преселивме во Канада малку, таму помиролюбиво било, затоа јас не чврга, немам јадено, воспитна, не, не, ништо Коле, такво, кој ќе не. се удреше некој, Коле документ ваѓаше од општина, ќе ме повлечет ако ме удриш. Ќе И те си го тужам. собираше на папирус. Уште од тогаш. Да, да. Ајде, молим те. Леле, човеку, еј, во 2 сати ентузијазмов како се смена. Јас и братучет по некоја случајност. Имавме настап во Скопје, во Паблик Рум, и после настапот си гледавме фудбал, Фудбал. нормално, како сите нормални луѓе на ова парче библиска И за да, земја. и за да е уште појако, ние не со гледање во фудбал со Тодоровски не е доживљај само и да преживееш работа, а пошто на велосипедска патека стоевме. Прв пат да гледам фудбал на велосипедска патека и беше прејако. Следниот пат ќе гледам на Не само што автопат. Леле, од утакмицава имаш тензија, имаш тензија и од патекава. Натпревар, не можам ни да го, знам дека е литературно натпреварот и сето тоа, ама натпревар знаеш како ми е, како на пример шах да играт. Е, тоа е натпревар. Да, Ова е, батулец, утакмица. Утакмица. Гле која тензија имат зборов, утакмица. И толку О, бо, си викаш, навивачи. Што ќе се деси? Леле, Онолку одма. да ти се дерет над глата. И да не даеш гол, Да. ќе јаеш мавање. Прво, ми беше антипатично имево на стадионов. Дргао! Шо е бе, не може ја по нешто по да измислат? Ам ги имет, море, Дргао! 150 имет, речи го. Си име двоумено стадиони, помеѓу да. Дргао и Кркао. Изгледа тоа е според првиот гол што се постигнал на тој стадион. Шо гол му даде? О, каков гол му дадов, каков Дргао! О, бо, бо. Десен. Десен, да. Пао, Дргао! И ајде, што како да го викаме стадионов, немале покреативен некој и го викале Дрга. Тазе отворен, трева неисушена. Се беше против нас. Се беше против нас. Уште, не знам, црна мачка да поминеше пред, не знам, пред соблекувална. Може му имет пуштано некој таму клет португалец. Кај беше натпреваров? Во Порто. Во Порто? Тоа е во Португалија. Не знаев. Добро, ево, чисто. А Беласица да беше, Беласица, да ти речам и така и така. Беласица да беше, ќе знаевме. На нивни терен, а? Да, на нивни терен. Ти, братуче, добар си. Кај ти шо гледа ти нешто на MTV имат гледано, Јас, знаеш спотој, што чекав? братуче. Карлос го чекав, ама не излезе. Братуче, Цело време. спото имат гледано од Нирвана на MTV и си мислел Не бе, дека е гледав. утакмица. Ја, прво ме збуна зашто со Италија бевме црвено, тие беа во плаво, така? И сега кога дојде црвено и бело, шо е логикава за некој, на пример, што не гледа? Е, ти не пратиш хокеј. И истава ситуација ти се Не дешава. пратам Што ќе хокеј. си помислиш, јас зашто дадоа овие прв пат гол кога дадоа, реков, у мајкава, искине. Не пратам наши. хокеј, имам Ама. трауми од детството, кога бев мал, еден со плочка од бекатон фрли по мене и зап ми скрши и не можам, онај пакон ме потсеќа, ево сега кај што Тоа зборувам. не е ни поврзано, ама да. И се возбудувам. Ако не беше хокеј, ќе имаше она трема, ќе имаше фрка од пластика. Тоа е. Ме бенди свит дека ми ја одгатна оваа дилема. Негде и ќе сега излезе е тоа, коле, ти полесно. кој од ударов ти не знаеш после кај излегви тоа. Не излегви, негде излегви. Негде влегви, ама од што ќе излези тоа. Ако нека влегви ти, нека излегви. нека излегви. Штом влегви ти излегви, значи ти имат љубов. И имат Тоа е Bluetooth. дефиниција. И Што е имат љубов? Или Wi-Fi, или Влегви Bluetooth. и излегви. Да. Тоа е љубов. Фиксно. Или секс, зависно како гледате на Или работа. само задоволство. Ако сакате да продолжите после тоа, тогаш е љубов. Ако е колку ај влези излези, колку Тоа е промаја after party. да има, тогаш тоа е само убаво да си поминиш. Еј, она Роналдо. Она не во драмски, не во театар комедија. Она го име спремано Џорџ Клуни, Она е Дани Елфман со музика и ту Она пази е, во брат, глумава имат од 8 прво до 6 на трчање. Фудбал со Станиславски имат Да. играно. После изиграл утакмица една со Достоевски, со некој ови. Ошол после, не знам, со Спилберг кафе пиеле. Она глумење мори, леле милото. Ќе паднет сканија вака да го имат, да го Од имат помината сабајле нафаца со си радилица, со си све, па ќе направат убаво е мало машки, ај маре, ништа не ми е. Еј, она од сабајле од 9 до 1 имат тренинг пуцање лоптица, дакле, и после тоа часови по драма. Драма, она лешани треба да ојт на билдање, но тим билдинг И има му викат 6-7 години, за да издржи малу. Кој ќе го запукаш со шамар, со сетасило кој ќе фукнеш да рече Немој, не спомви шамари, после ќе дојме до тоа. Пример. Молим те. Да, да го запукаш со сетасила и да рече само у мајката Ау. Нивеа користиш, Ау, бате, а, шо мек леле, удар имаш. У, каква рака покажа, еј. Да. Рекетарко ќе му пуштиш топка да му врати. Да, Волеј. овај му имат професорот по Бе. по глумење речено, ајде, некој, на пример, еве ти ситуација, пошто за да имат драма мора да имат конфликт, разбираш? Основа е тоа. И сега некој му имат речено, ајде, некој ти ја зеде Роналдо, Роналдо, да се чуеме. Во ред е. А, ти ја зел некој топката, што ќе направиш? И одма овај. Брат, ко онај, ко Ла Линеа ми се. Не си ми, да, не си Кој ми ги гледам убедителен. вака. Кој ќе му избриши И патом, кој овај ќе му чекат и избриши. седет ко некој вакви, ко некој она, знаеш, и овај вика, вие што правите, тоа не ме бендиса. Го гледаш по пантомимава. И овај коментира, те судијата сега се обидува да ги Тейлор. Судијата Тейлор се обидува да ги смири натпреварувачите кои влегоа во една неверојатна тензија. Овој уште се кефа дека тензија има. Не, зошто Само, таков а овој израз? само го претрчал. Неверојатна тензија на теренот сега, како да рече, попуст на кашкавал Ајдамер во Тинекс, бидете. Еј, многу реклами почнавме со маркетиве. Некој мора да си дај, свестете се. Или ќе го избришам ова последно. И тоа беше највозбудливото коментаторов што кажа со тензијава. Да, да, да. Кој да се бацат, Се љубнаја. Се љубнаја. Па со женско да стоиш вака или И со точно женско логоно срце излезе вака. Блам! Леле, каков погодок. Она да го Венчаници, Емили. Леле. Она да го дизајнираше некој, да му велеше, значи, ќе застаните тука, она камера, четворка ќе ве следит, шом светнит, молим те, вака застани. Доближат уште малце, држи, држи, Вака, држи. Доближани. Да, да. Мене ми е страв од ова појќе да ти се доближам. Толку? Мислам дека е вара моја. Заш, е, па тоа, тоа. Веќе и црвено. Јас со секоја епизода подкаст пред да ја пуштам на жена ми и викам: „Слушај, меѓу мене и братучед нема ништо освен професионална соработка.“ Дури на некој начин приватно и го мразам. Го хейтам и му имам речено и тој викат: „Коректно е.“ Коректно, и јас исто. Така, чисто колку професионално да се одржи. Професионално да имаме некоја, многу, знаеш, интимно ќе дојде на еден стол ќе треба да се. Не, и тоа ќе се менвиме. Едниот кај другиот в скуте. Ела ми, ела ми на подкаст, ела ми. Милото, дојди ми, ајде. Под коленица, и вака ела ми. Зарачиња, ко ти праe, она ко на коњче ко беше мал. Е, вака и вака ќе зборвиме. Кажи, кажи. Заш бе ми ја подаде така незгодно? Шо бе, шо бе, па шо? Да, шо ми ама тогаш за Роналдо, знаеш, како ќе зборвиме? Шо ти можам? Шо бе, знам дека, вака ко седеа, вака доближани. Со срце. Аха, знам дека ме сакаш. Ама рече, не те сакам пајке. Ле, ле. Тогаш подкастов, ако го правиме на едно столче, ќе имат друга, ова рече го, друга атмосфера ќе имат. Роналдо го отепаја. И со право викаше, и со право плачеше тој. Заш него, така, него, да. Никој не го љубна. Никој, да. Никој да му рече: „О, те боли? Ајде, мило, ајде уште 75 минути ќе поминит. Ајде.“ И тој: „Сигурно, да, обеќаваш, да, е, сега ќе ми ќе им кажам.“ И знаеш што приметив, сиве и презимиња, барем на овие најбитниве што беа португалци, му се некако, кога ќе ги кажеш, стално ко цензурирани му се. Жижао. Например, овој што даде гол, што ги даде гол, како се викаш, Фернандеш. Дури да не му го ни спомниш. Господ знае што има Изгледа направено имево ко му го Португалија. дале ко бил мал, татко му сакал поинаку да се викат, ама мајка му рекла: „Ќе се викат Фернандес“, ама овој рекол: „Шт.“ И така му останало. И сега пола го викат по мајка, пола по татко. Покрај Како тоа што се викаш биле Фернандес? Шо? Ко за грабеж, Фернандес? За потивко. Или можда запод топка му има тој дено и Фернандес? Да свиркат помалку, Фернандес. Да, да, да. Кој ги потури цвеќињата во кабинет по биологија со сулфурна киселина? Фернандес? Никој. Иглесијас. Иглесијас, Хулио Фернандес. Леле, добро бе, добро, очекувано. Знаеш, ние да изгубиме од нив, Е, тоа сакам да речам. Ќе бе, е нормално. Just another За day. За нив, знаеш што ќе вака да направи? Добро, Да. се деси. Не, не. Со плачки излегвеа, Тие да со изгубеа од нас. болница. Депресија, Да, цел свет. Психолози ги чеке таму дека е се во ред, татко, Да. мајка, тетин таму застанат. Тетинот тој вознемирен, видно. Да Му си викаат купите чоколатче, ајде, и тоа е дел му од викаат играта. на Роналдо: „Море душо, смири ми се, пак ти си најлепотанот сите, не зафркавај.“ Не, мислам, овие Балканци се, ти види се, сепак, така, сепак, Да. мило мое, Роналче, молим те, срце. Пиле, ајде, Абе, душо, ајде, добро се ќе деси, дојди ајде. Реклама за чипс ќе снимаш, жити мене, молим те. Тоа е кој, Ајде. кој ќе си на свадба мало дете, кој ќе паднеш и се топниш од оние плочкини, сега на твојве му е срам и ајде, ништо, Ништо не ти е, шо е лонгета. Ајде, молим те. Ехе. Тебе ти се плачи, ама не се даваш, така и тој. Колку пати ќе ми те шиеме во аркадата, што се секираш? Ајде, така се растит. И на Роналдо така треба да му рече, така се оди до Ајде, пензија. така се растит. Ќе изгубиш од Македонија, после и Македонија да победеше. И за Босна да идеме, ајде. Јас викав 4-0 дека ќе тепаме. Сакав. Искрено Ќе сакав. видиш, резултатот беше ист како што беше и со Италија. Да. Вкупно голо исто се дадоја два. Да. Само лошо некој ги распределил. Иначе можеше и полго. Статистичка грешка, ништо страшно. Значи некој во делењето имат направено две мене, нула тебе. И овој му рече, а за тебе? Дали се сеќаваш моментот, значи ти тука може да има некоја дискриминација, пошто Македонија мали, пред голон, кога фукне едниов го, не знам сега кој беше, да не се буркам дека знам кои се фудбалери и наши, го паѓет едниов и то се виде на камерава убо, го опна, се тркале тој ништо, одет уште еднаш ка го паѓет нашиов, се виткат и тој, а, немат прекин на играва. Не, немат. Не може да имат. Немат. Луѓе сега се затрчаја, пак не може да ќе осецниш, море. Вистина, пак и после Португалија ќе изгубет. Да. Реално. Деца кои ќе се степет во игралиште, ти не ќе ги прекиниш одма. После? Сега во најубото да го сецниш, не. Не, остај ги, нека се допрекршат. Е, и како не ги прекине кој се доближа да им рече, ај, не, туку ми се лигајте овде, ка автери ќе праите. Не може, одма ќе скокни тука цело геј лоби, ќе речат, да бе, во најинтересното. Таман го Не е убаво. Не е убаво тоа. Не е убаво. Има нека дискриминација, јас мислам, не сум сигурен. Не гледам фудбал, али двајца наши да лежат напред, во напад. Двајца да лежат и овој да рече Тейлор, Тревор, како се викаше тој? Тейлор, не знам. Тейлор. Кројачот. Кројач. Од Панама дојден од онаму. А, немат прекин на игра. Не, никако. Зошто? Али да победеа Македонија. Јас мислам дека ќе запреа многу работи. УЕФА ќе се запреше. Ќе направија прекин со све, ќе направија прекин. Овдека ќе ги пречекаа кај нас во Скопје, ондека не со автобус, со авион ќе ги пречекаа. Авионов ќе го слетаа на камени ондека. 500.000 евра вети владата, награда доколку, значи, На драхми. Доколку Лири. Успееме да Златници. Изгледа знаеа некако дека ќе изгубиме, зато така се, абе, уживај. Да. Абе, како му викаш, море, 500.000, кај ќе ги најме, криза, ова, она. Знаеш, то ми е Маслово многу и нафтава се Да, то ми е израмнија. многу интересно, то ми е преинтересно. Значи, цело време тензија, ве молам да штедиме масло, брашно, Кини нема. плати таму, откази Не знам давај. Шо не викам дека не заслужуваат, значи, чедата супер, тоа е Секако. секако Се дека дупна да. од трчање Абе, на трева. Прејако е. Ама, секогаш кога ќе направиме паралела помеѓу, не знам, нешто како најважната цртичка споредна работа на светот фудбалот и, на пример, реновирање на парното на интерно, нормално дека фудбалот ќе победи. Прејако ми е. Зошто? Затоа што, гледај сега да се На разбереме. интерно се девет Знам души, дека ваму ќе се ме 11. исхейтет тие што сакаат фудбал, знам дека ќе го јадам за ова. Знам дека ќе го јадам за ова. И ти некој пат треба да го јадеш, коле. Ама гледај сега, ако убо си е. Тргна со јадење, удрете по комичарите, заш другиве греота се. Да, после интерно сме ние. Да. Ама гледај, викат, не, криза е на вести. Се надеваме дека соседна Србија ќе помогне со, не знам, 25.000 тони пченица, чисто за да можеме да правиме пак, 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 пак. Разбираш, нешто да се дешаваат, да имат доволно за сите. Масло почнаа луѓе место во тапчето, вака помалце како мошус парфем да е, како не знам, вака малку, а ово шо ми мирисаш, бре, ко на брилјант, ко на кристал, ко на... И не е до Ми тоа, да. мирисаш ко на Благој Ѓорев. Вака, разбираш, застанати, али, а дојде вака нешто, му идат јако изгледа му е. И туку ќе лупнат некоја изјава. Кој? Ако победите, ќе му дајме, колку му дајме, бе? Шо знам, едно, 100.000. едно 500.000, 500.000 ќе ви дајме. Изгледа знае ја, брат, дека тоа ќе биде тоа, дека ќе е крај на серијата за оваа сезона. Зато така беше. Или им е речено, еј, дадовме обеќава, замисли ради тоа да, Ова ти е, замисли ради брат, тоа да беше. коцкарски блеф. 500.000 ви даваме, All in. помалу трчајте. Да. Не ко за италијанци, бе. Малце помалу, ко да се брзаш, ко за на работа, ко за на тренинг. Ко да Пријателска ко е да ова, ти ја. избега автобусот, таква тензија, ко да ти избега автобусот, ама знаеш дека другиот идат за 5 минути и помалце и гужва дека, ќе да, имаат и во еден него. сат си порано од на работа, така да нема. Ќе закасниш 5 минути на работа, ќе се расправаш со шефот, ама ќе се решите, значи ќе има тензија, да се разбериме, нема да биде се пудинг. Нема да биде пудинг се. Пред натпреваров. Пудинг, Да им тоа е викат. институција, еј, кај што Еј, обеќаа 500.000, ама слабо ми изгледа. Да не ја 500.000, заборчиме уште државава. Ама не, требеше да има ти под Б, зашто ова беше само под А. А. 500.000, ако Ако победите. Сега треба и да имаат варијанта и ако не победите, абе, зашто иначе шо, ако победет, ако победет и овие после да им речат, ам ние за 3-0 типувавме. Да. Не за 1-0, шо е 1-0, тоа не е резултат, тоа по 15.000. Да, ќе му речеш, ајде, со нагаѓање. Рековме, а победите, тотално а победите, не на пенали, на нешто ко ко глупине. Ајде, молим те, не така, значи победа прописна подразбираме. Да. И најако ќе биде толку за данок на игри на среќа. Ама речи, 500.000 ви дадовме, ама данокот ќе си го платите. О, наградна игра. Тоа е 470. Прејако, прејако. Зашто не се вика данок, се вика рекет. Абе, добро е, живна, некако, знаеш, дојде пролетта во спортски активности. Да. Не, јас и по мене осеќам. Вака, помалце, помалце, дури јас што сум тотален лаик за спорт, еве, признавам, нека горам во пеколот, тотален лаик за спорт, ама некако, знаеш, работава живна помалце, помалце. Живна, шо ме бендисви, така треба, тоа така треба. Пролет ќе порасни трева, ќе можеш да попуцаш малу, шо? Убо е. За разлика нас, некој од игра, од Поубо ми е децава кои ќе ги гледам копачки да носет. Знаеш, или патичиња за кошарка, за нешто ова она, отколку да се со она, знаеш, некои три четврти, 16 пати пошироки од нив и ко скапнати цело време вака да, знаеш, мора да имаат малце ентузијазам некако. Коле, мора да те прашам нешто. Повели. Ова ми го имаат мислено години, сега ако ќе ме прашат, например, леле. Да требеше. Еве го со прашање. Да требеше да ти вака. Сношти се само, молим те, да направам само една мала увертира, заш ќе прашаш нешто прејако. Почитувани дами и господа, вие што го следите Нитро Цвај, ова што го викаме јас и братучет, подкаст. Но ова не е само подкаст, ова е на некој начин, да речам, тортура за мене, зашто со дотичниот братучет овде, секоја средба е просто волшебна, неверојатна, да, да. Да. Сношти се враќавме од шоу во Кавадарци, при што ја користам оваа прилика да речам дека беше прејако, Брик Бар, леле, поздрав до цела, леле, публика во Кавадарци, затоа што беше не шоу. Во Медисон Сквер Гарден да бевме, немаше толку јако да биде. Да, леле, каква прекрасна публика. Сега вие што викате, ајде, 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 колче, стегнете по еден лајк, олабајте се. Значи, братуче, сношти се враќаме во 100 сатот. 100 сатот и на плетвар ми вели, Коле, повели, постави го прашањето. Прашањето? Да. Прашањето беше рандом, значи, кој ќе ми се спиет многу, почнува да досадва, седнат назад у бајна, овој се мачи, да не загиниме негиде. Викам, зашто да не уш малу поќе тензија, и беше прашањето. Ако Да, јас се грижам да имаме настапи, да стигниме таму, да се, братучет се грижи да постоит. Да постоит на седиштето назад. Да, и да ми пре тензија со некои прашања. Знаеш што, не ми го одговори, затоа сега ќе ми го одговори. А тоа другото прашање, тоа ти е за Македонија, Португалија, пошто сега тоа е. Не, прво за Италија нешто ќе те прашам. Ајде. Сега ќе ми го одговориш прашањево, ако треба да правиш тури со кола на Охрид Кочани, Абе, Господи. кој не би го зел в кола? Тебе, прво, нема да те земам в кола никогаш Ма јас сум повеќе. замислена, јас сум мисла во моментов, енергија сум. Ќе платам трето лице, и то некој што е, на пример, не знам, што е за благ криминал осуден. Некој што украл, на пример, пес бомбони, нешто Да, такво, ситница. Ама украл премногу пати. Премногу пати што не го осудиле заради криминалот, туку го осудиле зашто им досадвит в продавница. И му рекле, Е, може да го земам? Не, може да го ама земам, секој ден шест пати. Да земам. Го пафнал и то лошо крадит, некој таков. Што за ништо не го биват, а имат возачка. Го зедов. И ќе му речет, условно, ако сакаш да не јаш затвор, макар што на сите преку глани дојде, условно ќе го возиш братучет во посебна кола, Коле дуројт напред. Со лоши амортизери, без јастуци на нив, да треси вака, за да се свести тоа е братуче. Подистушени гуми на дупкине. Кого нема да го зем? Прво гледај во каква ситуација ме редит. Ако треба да одиш да правиш тури со колана, заш не ми речиш, на пример, ако треба да одиш на Малдиви? Моја играва. Кого ќе го земиш? Моја играва. Ба твоја играва, ма шо ме редиш мене во такви игри, човек? Еј, не реков табла горе такси да стои. Ма не бе, брат, ова не љути се, човече, па сега јас ќе ти направам да ти е најнеубо, а ти мораш да ми одговориш. Fuck you, I won't do what you tell me. Еве сега одма следно прашање. 5 минути пред почетокот на Македонија, Португалија. Наместо, и ти си главен за ова, ти си одговорен за ова. Наместо фудбалерски топки, кошаркарски има. Што ќе направиш за да ја спасиш ситуацијава? Ќе му речам, фрлете по некоја тројка, ако даете 10, ќе ви дает од владава 500.000, во меѓувреме ние ќе имаме топка, купиме. Што да направам? Што да направам, кажи? А за со Италија сега следно прашање, одма, после ќе ги подлабоко ќе влезат прашања. Македонија, Италија. Не си ми спремен. А, не си нормално, ми за сега спремен. Прашањево го правам. Победвиме 1-0. Не. На кој What if? Да, играва не, се што вика би му what рекол на некој од, на голманов, што би му рекол? Уште една. Победвиме 1-0, тие плачет. И ти викет, Коле, имаш 5 минути, дош на голманов, нели, кој ќе свири 90-та минута. Кој победи? Ние. Македонија победви. 1-0. Добро, и јас на Овие голманов, нашиве другиот, скокет, што ќе му овие речем? Плачет, да. Што ќе да му речиш? Болело, пичко една? Што да му речам, бе? Леле, душиче, остај ги овие нашиве, клети се, сакаат да те победат. Да, Охриѓанец. Па нормално. Немаше, иначе три ќе јадете. Ај сега јас да те видам. Сега јас ќе ти поставам прашање. Ова е квази фудбалско, малце фудбалско, ама како трач малце такво. Добро. Од друг аспект, што би се рекло. Добро. 3 минути пред утакмица, 2 минути и пол пред утакмица. Добро. Ги облеквит копачките Роналдо, пред да ги облечит, гледат дека чорапчето му е дупнато и палецот му е излезен. Добро. Други чорапи немат, Нема. Зашто тие среќни му беа. И некој оттаму по СМС или по Вибер ќе му напишит: „Ахаха, ова ти е, да знаеш, 7 години несреќа. Нима да губиш во сите утакмици од сега.“ И тој паничит, на ниво на хистерија е. Ти си психологот на екипата. Што ќе направиш? Ќе му речам да го сврти чорапов со другава. Заш палецов е највисок, ова малјово е поназад, ќе му речам да сврти лево со десно. Ваков ребус со менвење на чорапи никој немат решено, е. Петица кој ќе ти се скини, се десило пармезан, само го вртиш да оди кај што се виткат ногава, така? Ам да поминит на утакмицава, Ме после ќе бенди одиш да си купиш чу имаш нови. олку искуство со чорапи. Студентски се викат ова. Студентски се викат, и јас бев во студентски во Софија, ама Не вртеше чорапи. Поедноставно беше за 30 стотинки да купиш нови чорапи. Аха, ама викаш отколку 2 и да пол минути пред крај, ти треба да се знаеш, игла и конец немаш. А не можеш да ги сошиеш со благо да му ставиш она Herbalife, не знам шо има, шо ова, Роналдо не А беше иначе, со оние. Ако имаш игла и конец, ќе земит овој ваму. Кој? Како Јас. Онаја што е од песната „Фросина седит на чардак, на шарен гергеф везеше.“ Пауза. Гергеф? И ќе речит певачов, така и Роналдо. Не. Ајде уште едно прашање, повели. Ако немаат восок за коса, овај, како се викаше, Лепотано Фернанде, и треба да излезет на утакмица и почне да скандали да прави таму, да скандализират, ќе речев. Да скандали да прави. И ти си задолжен, ти си задолжен за, ти си шминкерот таму. Што ќе направиш, повели, сега? Ќе имам некој, ќе најдам што пиет благо кафе. Боза што пиет на Не знам боза, али да. И ќе му речам, ела малу. Ќе го пиеш кафето или? Ама пошто јас сум македонец, а тој е и сакам да изгубе чисто колку да има дистрбен, со гаргара ќе направам и ќе му, ела малу, ќе го поплюем. Ама вака ќе Ама му ќе му клаиш да не средам. гледат ко она. Демек, чека, имам Абе. јас специјален спреј за овој, ќе му направиш само. Сврти се сега. Овде да Леле. коригирам. Абе, Лето е, ама знаеш успешно. ова како го направи перфектно, вака, у, ту, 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 у, ту, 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 ту. Во моментов ми се сочина како ко си бил мал. Место да ти пуште цртани за Том и Џери, те оставале в парк да ги гледаш оние. Шо се дешава тоа? Замисли, братучет мал на клупа оставено детево. Гледај ми, Гледај сонце, си, гледај сонце. ми овие колку се интересни, гледај прво само навака и да ти после прави та, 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 та. Замисли детево. И вика: „Тато, а Том и Џери кога ќе дојде?“ Сега, мило, сега, уште малце да донавадиме и ќе дојде. Како ти помина детството? Водно. Прејако. Иначе, Еј, смена тема, ме бендисви. Иначе в публика, во паблик рум, Да. Па, затоа се викат паблик рум, зашто може секој да се појави, а по другиве настани не може секој да се појави. Да, тоа е. Така е, да. Да, ни се појави една, тоа нема да откријам сега. Ќе откриеме преку ребусов. Добро. Во прв ред, кој ни дојде во публика, јас бев Лиценциран кршач? Не на то. Лиценциран кршач на нешто. Добро, ај, а не сакаш да одгатниш одма. Уште, уште, одма ќе им текне. Добро. Зашто ти ја речеш кршач на Рат Капни, ќе избуни. Да. Ќе рече, Кој е тој? Кој е тој? Од Идризово. Кој е тој некој? Никаквец, ќе рече. Да. Но не. Одма дојде уште по една шпагета да им клает на Рат Капни, да им ги скршит некој. Јас кој излегов на настапов, имав честа да направам загревање на тој настан, отварање да речам. И кога го видов пред мене, прво ме фати тензија. Озбилно? Да. Си рече кризна ситуација има некоја. Не само него, може да тој кризират и јас кризирам, се префрлат. Овластен, ќе кажам, за да знаат зашо правиме муабет, Готово. Иначе нема поента. За криза, муабет. Кој ќе е некој, ако го видиш, на пример, да се боцкат и ако нема те фати ти тебе криза, ќе те фати. Одма. Одма, тој е вака. Брате, како е виножитово? Ти му викаш, нема. Кажи ти, ти ја почна темава сега, да не речиш после ми ја украде поентата, повели. Слободно ти да го кажеш. Мене ми е страв да ми скрши нешто. Лиценциран кршач на ѓорамиди имавме во публика. На ѓорамиди? Вие, па, цигли, ѓорамиди, се што може да се скрши. Со чело. А е со глада. И да нема лузна. Тој и со рака ги кршит, море. Да. Овде да немате едно лузниче, барем едно црнче да излежит, море. Да, да, да. Црвено да не е останато во вифи во овдека. А, да. Сериозно? Знаеш, на лекцијата, ко биле мали, сигурно дедо или таму родител, старател, ги подучувал сите деца, им викал: „Абе, вие треба да размислувате со своја глава.“ Е, ова дур било размислувате, нешто поминало, се свртил овој лиценцираниов и го сватил само со своја глава. Шо? Со своја глава. Само напред и така. Ко видов јас со ќерамидиве што се дешаваат, одма си дадов благослов што одбравме шиндра да клаиме дома наместо ќерамиди. Шо кладовте и Шиндра се викаат, не знам. Те како терпапире, не е ќерамида. Шиндра. Да. Виш убаво Шиндра звучи. Ми е како Сандра на некој чуден диалект. Шиндра. Почти. Шиндра. Шиндра. Одма реков. Шиндра. У, жива среќа, шиндра стадовме. Шиндра. Да. Кој го измисли тоа шиндра, бе, брат? Не, не знам, така се вика. Шиндра се вика. Да бе, не ме сиво е бе бендиси. Како асфалт море. Не ме бендиси. Како Не, Затоа не со лимој сакам ви да. капит он дека во зграда на. Не сакам да се викат така. Поубаво ми е терпапир. У, тер, те, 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 те. Терпапир ми е како прв брачето тафет папир. Гледај. Тафет папир што лепи ти се држи. А комшија на газ папир. Така да, видиш, со папиров има. Та шиндра ми е, не знам. Шиндра е како некоја во невладина што работи, што е дојдена за да ја подигне свеста на и кивите. Културата за одгледување на киви На во без органски семчиња, пошто услови. има многу. А сега Шиндра ќе се обрати и ќе не просветли. Да. Повелете, Шиндра, обратете се. Мене ми е драго што сум сменета од таа Во функција кај што последно бев. време. Да, затоа што не само дождот, не само невремето, градот и олујата, тука постои уште една Енигма. Уште една енигма и уште една закана по моето постоење, а тоа се вика Стојанче Ангелов. Вау! Вау! Не кршев јас. Ништо лично, господине. Ништо Полицаецу, лично. бивш кризен Не, сега. не, не зборуваме за личности, зборуваме за дела. Да, да, еминентни личности во публика, тоа значи дека многу мејнстрим станви стендапов, тоа е тоа. Или е квалитетен. Или, не Или знам. е квалитетен, не мора да е Времето мејнстрим. ќе покаже. Не мора, зашо ако дојде Ибрахимовиќ, нема свртиш ти на шведски. Одма. Одма, како го почвеше материјалот сега, шо почна во паблик рум? Флюк, люк. И тој ќе рече, ма ово Колку бе, абе, интересно. босанец е море, не мора на шведски. Нема врска, босанец е, ама не знаат. Да, да, Ибрахимовиќ му го име даено по Тома Винковиќ тракторчано и да не е исто Ибрахимовиќ. Да. Ибрахимовиќ, тоа ти е старо шведско име за некој што е многу јак. Ако ти пример, вели. Тоа се првите Швеѓани. Швеѓани, тоа се стари Швеѓани. Оние Куќиве од камен што им се со оџак на страна. Куќиве од камен со глашо го клесале, дека така се темава повлеквит. Да. Многу јако залепи после Стојанче Ангелов Босна. Мислам, се поклопија коцкиве. Ако е Ибрахимовиќ, на пример, в публика и да рече: „Коле, ја замолјавам те да ти мало мене роусташ.“ Што ќе му речеш прво? Иди бре, човече, до ѓавола. Дај олади мало. Не бе, брат. Немој пуцат. Не бе, брате, Ибрахимовиќ, тој таму со папата се сликат, сега овдека ќе ни идат на смешки. Ај, молим те, не зафркавај. Ибрак, сакаш да те поштоваме. Папата со него се сликат. Еј, ау. Нитро Цвај ќе добиет еден ден, ќе добиет еден ден толку левел, што папата ќе речи: „Дечки, ако не, ние ќе му речеме, ќе си чекаш на ред.“ Да. Ибро, брату, бабро. Ќе молиш. Ме бенди си. Еден ден, молиш. Еден ден ќе сватиш како беше она песната. Јас сум тој што чека да се Имаше една песна од Дарио. И Дарио, побрзо Дарио ќе Побрзо Дарио, зашто човек море, зашто Нитро Цвај, отколку најјаки песни има Ќе рече Дарио. Дека сакате да ви Дарио и Миг 27. А ти знаеш дека до ден денешен имам мистерија што точно значат оние стихови од песната на Дарио: „Кога не мислам на неа, пијам, а што мислам уште повеќе.“ Шо женска е, бе, брат, таја? Кога не мислам на неа, пијам, заш вчера ми текна на неа и во душава ми е растреперено и си викам: „Свести се, Дарио, шо правиш, Како ја доживуваат? Ова пица кој ќе правит маслинки, не знаеш како ги става? Дарио, свести се, секој миг треба да ти е Миг 27. Не може да е, секој миг искористи го. Кој ќе не мислам на неа, пијам, ако помислам го уште појќе, брат, готово. Овде со матарка овој Не можам. Овде кој ќе му текни на пешачки, на пример, им викаат само застанете. Само секунда, шо ти е, ништо бе, не мислам на Силвана. Ништо. А, фак. Ајде пак. Силвана, бе, да, бе. Леле. Абе, брат, вака да прави со две. Седи вака, пример, влегви, не знам, в банка или в катастар, или ојд кредит да си уплатит за мобилниот, не е битно, и влегви таму, кад кој број имате, господине? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, не знам кој број има, да и да знам, не ќе го кажам сега. Кажи, брате. И си ту, одма вадит матарка и си турат он дека на шалтеров. Викат: „Господине, шо правиш?“ „А, ништо, не мислам на Силвана.“ А, фак! Так, цело. А? И да го прашат како ти текна, ам бројов е роденденов нејзин. Да, првите шест бројки од матичниот ми се. Требаше да ти кажам обратно. Матичниов плюс 0,70. Еј, тоа е фаца. Замисли да си толку опасен фраер да му речеш: „Кој број сакате, господине, да го имате на мобилниот?“ „Матичниов плюс 0,70 или 0,78.“ Не знам, јако ми дојде, извинете. Добро. А? И зашо е тој број? Зашо? За матични, аха, Број на кондури. Матичниот да ти е број на кондури. Замисли. Да. Како на Киро Глигоров што му е 001. Или му беше. Е, стара заебанција, него му матичниот број му е 001. Демек тој е првиот Македонец. Е, не ми пропадна, ми пропадна. Добро. Извини, не може да е првиот Македонец, се знае кој е првиот Македонец. И основен, се знае кој е. Александар, нормално. Да, него еден му е, не му е ни 00. Макар што пред него имало Македонци, ама без лиценца биле. Да, безматичен. Да, сите што биле Македонци пред Александар биле или без лиценца, или некој возел со бугарски таблици. На кочијава. Леле, шо реков сега, готово. На кочијава БГ. Концептот го уништив, леле, олабајте се тогаш, не ни Коњов поткован во Благоевград. Да, потковицава бугарска. Мишелинки одоздола. Да. Аха, да, во ред е, употреби интелигенција. Made in Бургас да стои. Леле. Коњов поен со солена вода. Да, ќе пишит Forged in New Orleans. Јако е, јако е. БГ. Ме бенди свит. Кој ќе отераш коњов на кај Софија да летат. Да. А како те бендисаја Оскарите? Немојме за тоа да не правиме муабет сега. Напола. Напола. Повели. Прво зашо е стендап комичар. Вил Смит, мислам, двајцата искрено ги сакам и ги следам и имам гледано и сите тие нивни дела и дејства, али стендап комичар, кој ќе каже шега, може да е црн хумор, чак што црн хумор се смета за интелигентна шега и требит малу време и мене ми требит некој пат друг комичар кој ќе гледам да го пет дена да го мислам. Да, Дејв Шапел имат речено дека се е смешно, освен кога ќе ти се случи тебе. Иначе пресмешно е. Да. Ама Пресмешно е. Прво е стендап комичар. Прво, да гледаш најсмешни видео инсерти. Ја да тргниме од таму. Добро. Да тргниме од Од негде. Од порано. Да. Да гледаш најсмешни видео инсерти Да. порано, Боб Сагет ги водеше тие вакво и пораснавме со тоа и преако ни беше. Шо гледаш на најсмешни видео инсерти? Angry Сигурно people. не гледаш некој кај шо го читат Чарлз Буковски и стои ти се е преако. Најмногу мене што Не, ми е смешно. Гледаш некој глата кај шо ќе ја скрши. Angry People. Никој пат нема да го заборам клипчево. Еден тип местеше комарник. Ама луѓе златни го местеше 20 минути вака полека. Аха, тука не му фаќа, добро го истаде полека. Мислиш како со дама дека работит нешто. Вака цак цак полека го мести, го тинтрат, го мести, не сакаше и не да го истаде. Му главеше цело време, му кочеше, го фати и напола вака го скрши и го фрли. И јас се доживеав како јас шо правам ствари така. Ама, Нешто не значи, сакат компјутерот, значи, во напајање, оп, извини, в напајање ај лев и работи, лешански пристап, ама работи. Зборов е дека ти во моментот некој ако ти нешто такво а ти се десит, мене ми се случуваат, на пример, понекогаш, оиш вака и не приметвиш дека површинава кај шо оиш и овде имат мало степениче. Нема да. Така го направиле. И оиш и само вака го направиш. Ко пекол кој ќе Ти пропадне. теквет кој ќе не ти откуца тоа на вака. Оиш демек и то лабаво нешто демек. Го знам патов, уживај. Колку е јако, бојките. И ти во моментот ти дат, абе да збесниш ти дат, еј. Ти дат да го најш мајсторот што го имат праено то цокле проклето. Да, занос вака да го донесиш. Да му ја шлапниш една и да му речиш поздрав од Вил Смит. Ти дат така. Секако, секако. Ама не, а да те гледат некој од страна, priceless. Е, да. Тоа е priceless. Ке ти речи, ај, молим те уште еднаш и ти мене. Вчера еден таков господин во години на бензинска во Прилеп имаше една мелодрама и баш тоа јас, мене ако ми се деси, молим те да ме отстреляш. Ако стигнам, да, До тој левел? Да, намо да стигнам. Јас си викам, ама колку течно, да, колку че не да нормално. објасниме. Значи, враќајќи се од Да, од почетокот на светот, па ние дојдовме на овој бел свет. Застанавме на Лукойл Да, бензинска, имаше едно чедо во ниедно време. Но она не беше пијано. Не, не беше Не, пијано. не, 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 не. Не беше. Она Читко, беше Достоевски, бате. Она беше, брат, направен фреско живопис. Од животот. Направен беше флипер направен, стап направен. До таја мера пијан беше што зборвеше на замислен мобилен и после го спушти замислениов. Не, немаше ни предмет, ништо. Ние земе и кафе пиеме. Немаше ни предмет, ништо немаше. И после продолжи да си прави муабет со замислен пријател. Не, Цртичка сопруга. Господе Боже, еј. Кој ќе, ако она, она му, леле, ако стигнам до она му, чешка збројавка, коле, молим те, да не ме зборве луѓе. Ама колку течно зборвеше. Јас Не бе, например, кој ќе е пијан, тоа е малку имат она. Да е, не знам, Многу на некои елоквентен, дроги или многу. Застанат, учтив, Сигурно дотеран. на Стенфорд имаше дипломирано. Чим немат повратено Онолку овдека на него, елоквентен. тоа значи те срча. Ама овдека кабливе, ова овдека трансформаторов кај шо е, то не пецка струја, то не префрлат воопшто од Ладен струјава. вар, како го вике тоа. Ладен лем. Лем, вар, ајде. Да, тоа е два кабли што треба да се споени на далечина, врска на далину, Охрид Перт. И тој, јас, мене полиција, јас прво мислев зборвит, после си викаш слушалка да нима, да трипам јас, Виберов да ми кај е? се спие. Виберов кај е? Виберов кај е? Човеков Брат тука, останат могила, муабетов се тука. преселил, да. Виберов кај е, нигде. Онаму да стигнем до она. И сега треба да се вратиме шест пати на темава за се преграна, се прекрши на деветто место. За комичаров сега. Не е битно. Мене ме бенди свит шо Америка ни го овозможи ова. Фала Америка, фала Не уште еднаш, не уште еднаш. Ви благодариме, Холивуд. Не морат, оно Гледај колку е, не, гледај колку е интересно, човече. Цел свет за тоа прават муабет и ние сакале или не сме приморани да правиме муабет за тоа. Зашто иначе ќе речат, тапа сте, брат. Многу се правите. Ви правите муабет за шиндра, за не знам шо, овој Вил Смит му ја залепи една на Крис Рок и вие ништо не рековте, тапа сте. Да. Дислајк одма. Не. Затоа Одма сакаме сега, да се анализа ќе добие. Да се заблагодариме на Холивуд, зашто гледај колку ни направи да ни е интересно. Значи, денес Да можевме да правиме некој друг. муабет за војни, за Украина, за ковид, за, не знам, на Путин колкав му е и слично, ама не, ние разговараме за дека овој го шлапнал нешто што според мене е наместено. Повелете. Исто. Тотално. Тотално. Да бе, така се осеќам. Крис Рок, кој што, колку имат на сцена е чисто ситно 30 години. Чисто, ако не и повеќе. Можда и повеќе. Левелите над левелите во легенди. Come on. Излегви со црн хумор, Ау. може некого и да не го бендизат, ама после театралноста со плачење, како што секој и тоа е една варијанта кај што ќе стигнеме можда и љубители на Марвел, заклучно со Жура, не ми се љутете, херој, како што го постави Вил Смит, затоа и со него се сложувам. Херој во едно семејство, пример, е таткото. Во твојава ситуација ти си херој на твојава фамилија. Деца, сопруга. Не може бе некој да е национален херој, некој да е дотаму херој, посебно во модерниве времиња кај што имаат измислена виша сила. Гоце Делчев за мене е херој. Питу Гули, Христо Узунов, Невена Ѓорѓиева Дуња, праеле нешто? Праеле нешто, праеле. Изненади, да, повели. Овој изегви, пуцат некоја струја, а го спасиле светот. А направиле нешто вакво. И затоа Вил Смит тоа што го кажви, дека се труди да е со фамилијата, ова имат елопеција, елоквенција, шо има? Алопеција. Е, супер, и тоа е супер. Ама сега со тоа, со тоа е истото што и јас и ти го имаме, ама на друго ниво. Нашево, И мене не, прејако ми е, немава да ти кажам толку на, како се викат, на, Знаеш дека посаквам на моменти да не е имам ХД такво? нашево. Знаеш дека сакам да имам такво? Какво? Сериозен сум. Алопеција? Да. Имаш, Да. човек. Од овде надолу, Господ златен, клетва не хврли некој, да добијам, живи Ај, Господ, како, кажувам. после ќе треба те зезам, ќе ми ја шлапнеш една. Никој пат, никој пат. Гас ќе те љубнам. Oh, Сакам да right. речам, сакам Леле. да речам. Јас не ќам да ме Не љубнеш, можам. ама јако е. Не знам. Дами ве кој ќе речет, мене кај машко влакна, као, окей ми се. Јас мислам Окей дека ти се меки, јас мислам дека се меки дамите во поглед на општествената позиција. Ќе го повторам ова, јас мислам дека не одат до крај. Мислам дека до крај Леле, треба се да ојме, да се прогласит жената за божество и да завршиме. Да. Точка. Таман. И што подразбира? Дека жената е свето суштество и нема тука заебанција со нејзе. Во ред? Да, апсолутно. И машко ќе остајте, заш ние маживе сме ѓубриња, ѓубросани, граѓани од втор ред, веќе не е толп на времето што беше, ние морема, не, готово. Ерата на Аквариус заврши. Сега е друго време. Сега жениве се божици и маш некој таков проклетник никаквец. Кој ќе напушти една жена за друга, првата воопшто не треба да се чувствува дека нешто се загубило. Затоа што тој напушти оваја за друга што е исто божествена, зашто жената е култ. Значи, ништо не е загубено. Океј, се согласиме? Да, ние ѓубрињава, ѓубросани. Што сме, што постоја? Јас не знам ни зошто постојам. Јас, на пример, секое сабајле ја будам жена ми. Не, чекам да се разбуди. Не смеам да ја будам. Седам вака и чекам вака, ја правам тензија, се буди, ми вика, "Што ти е, бе?" "Зошто постојам?" ми викам јас. "Шо користи имат планетава од мене? Зошто?" И таа ми вика, "Шо ти е, бе? Оди бегај, оди купи леп нешто паметно направи." Разбирам, височество. И одам. И си го поставувам тоа прашање. Си го поставувам тоа прашање и немам до ден денес влезеш одговор. Со лебов во друг стан си го поставуваш прашањево, да не е на петти. Да, знаеш шо, кој е моментов? Ме бендиса што сите на Facebook почнаа да пишат: „Хуморот е нешто многу длабоко. Човек треба да оди многу подлабоко за да се осуди да се шегува, да е шегобиец. Не е то така само смешка кажи и после готово. Аха, не е то така.“ Кој е име? Молим те, ве молам, апел до сите што напишавте таков статус, браво, секоја чест, ура, напред наши и сите тие работи. Ве молам, од утре сакам по едно клипче да направите и да ни пуштите во Нитро Цвај, кај што кажувате виц со fucking Мујо и Хасо, ама сакам да е на друг левел, молим те. Шегата сакам да е, о, на Стенфорд да се анализират. Жити мене, молим те, сите што напишавте на Facebook статус дека хуморот не е ти само ха-ха-ха. Молим те. И по една коцка мраз вака в кичма, за да е испраен рбетниот столб, дур го кажвиш вицов, да имат став, сакам да кажам. И среќно да заврши Да. вицот. Успеа, ја одбрана честа и достоинството на жената во општеството, ја одбрана. И Крис Рок шо доби од целото шоу? Само 200-300 милиони евра. Ништо. Ја одбрана честа и достоинството. Еј, никој нема да го рачунат Крис Рок какви материјали, јас барем тоа што имам слушано, нема да рецитирам ништо затоа Браво, што не е мој браво. материјал. Вил Смиту ја Али одбрана честа. Дотаму да Браво. стигнеш за Се Крис Рок сетија нека го изгледа луѓе. Па да видиш дали би го осудил некој, да, копито. Зашо ова ја била ќелјајца. Никој во Уганда не вика што се онему ќелјајци, никакви, никакви. Нажалост, не дека јас сум, ха-ха, никакви, не, а овдека се, а, да. Не, не. Тој требеше не само шамар, тој требеше да го отепат. А другиве пак стојат во жалост, не дој да одбранит некој. Да речете, еј, друже, 20 милиарди тежите вие Муабетот. двајца, немој, тужби ќе има. Не знам. 30 години градиш кариера и на крај ќе кажеш пола збор, реално немаше никаков роуст. Реално немаше никаков нешто да ја исмеват или нешто да ова она. Не. И ова стана му ја влепи. Не, ама прво се насмеа. Светот. Прво направи, аха. Е, сега. Па пауза, кадар на овај, на другиов, на Крис Рок и после рече: "Rachel on my wife! Rachel on my wife!" Добро, ајде. И кога се сврти со муцете под насмеано, ако море, да си правите шеги, е тоа е, шегата е на сите, на цел свет е шегата. Шегата е на цел свет. Затоа што шо сакет ќе си направат со нас. Малце медиумска тензија, малце другарчињата ќе напишат по некој твит, по некој не знам шо на Инстаграм стори, овај му рече така, а, не требаше тоа да се, море, гладни имат во Африка, човеку. Fucking луѓе во немет леб да јадат. Не знаеме како ќе го преживееме месецов. Ваму се хулјат во Украина, зашо овој му рекол: "Ти мене така нема ми се понашаш." Овој му шлапнал шамар во Холивуд, брат. Абе, море, шо ви е? Fucking шо ви е, Светово човече, депресија еј. Значи, овдека, во било која биртија да влезиш, ако некој на некого не му ја шлапнит една, вечерта не е тоа. Нигде го нема на вестите да излезет. Вечерта не е тоа. А, не. О, и после Оскар му даде. Уху! Оскар, да добиеш Оскар за шамар. Еј, бо, И она, колку е рече го прејако. златно, но вакво да е. Колку Само е црно. прејако. Пошто тој. Значи, да се разбериме, на сите наши стендап настани прифаќаме шамари само од номиниран за Оскар, иначе не. Чип ми е. Извини. Чип ми е. Може Што да ме правам? удриш на сцена, ама ќе се сметат како насилство. Што да правам, тоа А е. вака, а вака ако е некој номиниран, тоа ќе делиме. Тоа е веќе бизнис. Да. Двајцата по 200 милиона, овој со знакчето дома, дека е Молим те, најдобар. Прво номинација и тоа за главна машка улога. Иначе не. Не, знаеш, Во моментов шамар може да ни залепи само Атиџе, никој друг во Македонија, да се разбереме. Извинете, таков е стандардот, јас не го И измислив. нејзина пчела да окаснит коле. Може, Пошто јас алергичен прифаќам. сум, Не ќе една останет пчела, сам. сите пчели ги прифаќам. Ако кажам смечка што е inappropriate, come on, hello, ве молам, значи. Ве замолувам. Одма пчела или Атиџе да дојд, платете ја бе, не знам. Со восок. Штрас Нанити да и ќе речам фала многу што ми укажа на грешев. Еве се каам, ве молам да одиме понатаму. Колку е просто. Ова го имам приметено и со бендој, на пример. Со светски бендој. Немаат веќе идеја спектакл да излези со Оскариве, Не, немаат мора ова, скандал да И има. сега, идејава прво, како ако одбереш белец да удри црнец, тоа е расизам. Не, Аха, не, не. Аха, ќе Nope. болите одма. Не. Ако е обратно, тогаш е контрарасизам. Е, сега ќе најме двајца Да, исти. и ако беше Така. Вил Смит келјав со алопеција и жена, на пример, Скарлет Јохансон или некоја друга. Хали Бери, ете ти Хали ја. Бери, Хали да. Бери. Му речит, а, дечко, ти ќе играш во следната сезона на Умри машки, пошто и Брус Вилис е така. Или не знам таму. Одма ќе рече, а леле колку е вицкаста, како му симпатично му рече. Ама не, вака столбот, имаше disturbance in the force на Олимп, кај што живеат божиците. Обично е, море. Како го имет праено, мене тоа Обично многу е. фаца. Еј, мене ми текна една идеја. Обично е. Ќе шо имат во скандалов, ќе имат шамар, ни треба двајца доброволци. Јас ќе им на Вибер ќе им пишам на четворица што мислам дека ќе се, пошто ако е Тајсон ак мавнит, то ојде. И тоа ќе биде последно од Оскарите. Тајсон ак му удрит на некого, ако е во онолку години. Имат удар како оние Значи- Bullet Train да те имат фукнато. 25 кила брашно од пет ти да ти имат паднато. Е, така ќе те боли. Некој што е јак, ама не толку. Значи, сума сумарум, оиш на настап и викаш на некоја: „Извини, мажена си?“ Да. Немаш смисла за хумор. Толку е. Завршвит. А ја стаде алкана, а кажиш нешто, му некоја ти ја залепит една. И после што правиме? Вие, ама ја, ти не знаеш, на пример, ама јас кој имав материјал за Јас мојава мислам дома, знаеш обратно што ми требит, правеше? Обратно Ни да требит. на вестите не излезе коли. Обратно требит. Јас мислам дека требит хуморов да го земиме, заш многу, знаеш, се зафркаваме со работи што не Да. се. Ние прво сакаме шегава да е одобрена од комисија за За шеги. хумор и сатира, да ја стават под микроскоп и да речат, аха, види, сетапов ти е окей, ама панчлајнов некако, шо знам, знаеш, имат елементи на Поопширно ми требит, некако поопшто. многу е агресивно кон одредени групи на граѓани и кон, не знам, Да, тоа е граѓани Молим што те, пишет со лева, да молим не те, се да, навредат. те молам, значи дај некако сменете го или поубо не кажви ја ова шега. Да. И така ќе и да го земиме вака Да. хуморов во еден сеф да го клајме, нека стои таму заклучен и нека биди се проклето. Не мора да имаме смисла за хумор, нешто што е единственото нешто Вицој. што, на пример, болката може да ја претворит во чувство на убо. Нормално дека ако и ти се зафркаваш прво тебе малце, после и ти, и оп, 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 Малку, оп, да. идеме, се зафркаваме. Не само тебе, Да. и не само тебе. Значи да имаат некоја чек, чек. И како се вика, да дојде до тој момент кај што сите ќе седет вака и ќе речет: „Брат, кажи бе некоја шега бе, море, дај нешто, а?“ Да. Шо викаш? И ти: „Не, не, брат, не, не, невкусно е. Може да е овде. Невкусно е, мислам дека.“ Вторава шега, ова што ја планираш за пописов. Ранлива е. Не знам, Ранлива некако е. ми е Ајде да е една населба, да се две. Друго Овдека е. во собрание, види, овде од кај што ти почвит шегава. Панчлајнов не ти е на литература, не е ни на македонски. Cancel, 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 cancel. Undo, cancel. Може некој да се навреди. Хуморот не треби да е навредлив. Да. Се сложувам дека не треба да е навредлив. Да, и знаеш какви ќе ни бидат шегиве? Тогаш не е хумор ако е навредлив. Шегиве ќе бидат вака, коригирани вака ќе звучат шегиве. Cancel, cancel, undo, undo, cancel на Богоја. Браво. Да. Почитувани дами и господа, ви благодариме што ја проследивте оваа 31-ва епизода. Братучед Силјановски, одјави се, те молам. Се одјавуваме. Јас одјавен сум од Од вторникот. Да го оставам. Од вторникот. Јас сум одјавен од. Се гледаме на пописов. Сакав некоја шега да ти кажам, ама невкусно е. Ама знаеш јас дека примам шеги. Ако се невкусни.